За вкусни и здрави оброци, најбитни се намирниците. А за да ги приготвите, потребни ви се најдобрите апарати за готвење и одржување на храна, купени од Нептун продавниците. Нептун, дел од вашиот дом. Најголемиот и најквалитетниот избор на апарати за готвење од најпознатите светски брендови, по убедливо најдобри цени, само во Нептун. Нептун инспирира радост.